Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пржени лепчиња со цимет и праски. Пржените лепчиња секогаш се добра идеја, без разлика дали станува збор за појадок или пак за десерт. Можете да ги сервирате како солено јадење или пак во слатка варијанта, а ние ќе додадеме и шеќер и цимет за прекрасен сладок вкус со праски. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба шест кришки тост леб, три цели праски од конзерва или свежи, сируп од праски во конзерва, две жолчки, 200 милилитри млеко, две супени лажици шеќер, една кафена лажичка екстракт од ванила, една супена лажичка цимет и една кафена лажичка морско оревче. Одвојте ги жолчките од белките и измешајте ги со млекото. Млекото ќе добие жолта боја и матењето ќе даде на смесата волумен кој подоцна ќе помогне лепчињата убаво да се испржат. Ставете ги шеќерот, ванилата, морското оревче и циметот пред повторно да измешате целата смеса. Потоа ќе ги натопиме лепчињата во смесата пред да ги испржиме. Користиме обичен тост леб, но не премногу тенко и не премногу дебело исечен. Убаво натопете ја секоја кришка во смесата и потоа ставете ја настрана. Време е за пржење. Стопете малку путер на средна температура и пржете ги кришките една по една од двете страни. Не треба да ги пржите предолго, доволно е тие да станат крцкави и да добијат златна текстура на површината. Внимавајте да не изгори циметот. Повторете ја постапката за сите кришки и сменете го путерот ако премногу се извалка. Исчистете ја тавата и вратете ја на огнот. Ќе ги вариме праските во нивниот сируп. Ставете го сирупот во тавата и оставете ја на огнот да испарува, ставајќи ги половинките од праските со рамната страна надолу. Треба само да омекнат и да попримат вкус од сирупот. Варете ги околу 2 минути, а потоа превртете ги на другата страна. Кога ќе бидат готови, извадете ги и оставете ги настрана. Оставете го сирупот на оган за да се претвори во густа течност која ќе ја искористиме на крајот. Време е за сервирање. Ќе направиме интересен чекор со тоа што од средината на лепчињата ќе одсечеме кружна форма пред да ги сервираме. Ставете ги пржените лепчиња на средината од чинијата пред да ставите три половинки од праска. Со лажица прелијте го сосот од праска по чинијата околу лепчето. Ќе ставиме и едно стапче цимет како украс. Исто така можете да направите и карамел сос и да ги готвите праските во карамел сосот за дополнителен вкус и да ги сервирате со маскарпоне сирење. Ова јадење е одлично за саботен појадок со пријателите или семејството. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.